Почтувани добар ден ги следите вестите на Канал 8. Лицата со позитивна епидемиолошка анкета на COVID-19 со фебрилни состојби и оние кои патувале во ризичните земји или биле во контакт со некој од нив, Обшта болница Кочани адаптираше посебна амбуланта специјално направена за таа намена. Да внимаваат граѓаните каде и кога влегуваат во болницата, бидејќи лекарите се оние кои се најпотребни во моментов и потребно е да бидат заштитени. Иако граѓаните веќе знаат дека ако почествуваат симптоми на COVID-19, најпрво треба да се јават преку телефон на својот матичен лекар. Сепак има и такви кои доаѓаат во болницата со симптоми и незаштитени, и како такви се потенцијална опасност за врботените и лекарите. Заради превенција од ширење на вирусот, јавната здравствена установа општа болница со проширена дејност Кочани со стрелки и насоки ги насочува пациентите дека потребно е најправо ако се са покачена температура или ако имаат други симптоми или пак ако немаат симптоми, а се биле во странство во некоја од ризичните земји или ако имале контакт со лица кои биле во ризичните земји, да не влегуваат во болницата, ниту на брза помош, ниту никаде во оделенијата, туку да ги следат стрелките кои се на главниот влез на болницата од кај мостот, а водат кон посебно адаптирана за таа намена амбуланта и таму ќе им биде дадена помош и дополнителни исследувања ако е потребно. Како што пишува на стрелките и ознаките, таа амбуланта е за лица со позитивна епидемиолошка анкета, фебрилни состојби или лица кои патувале во странство или биле во контакт со такви лица кои патувале. Ова болницата го прави од причина за заштита на самите пациенти да не се мешаат со оние кои имаат позитивна епидемиолошка анкета и пред се за заштита на лекарите кои се од исклучтелна важност и потреба посебно во вакви волени услови и пандемија. Посебни мерки на предпазливост и стрелки и насоки, како што информираше Канал 8 во вчерашното издание на Вестите, има и од позадина на Центарот за јавно здравие, каде се наоѓа пунктот за тестирање на лица со симптоми на COVID-19 со предходно закажан термин преку матичниот лекар. Министерот за здравство Венко Филипче на попладневната прес конференција информираше за моменталната состојба на заболени од COVID-19 во државата меѓу кои од вчера во градовите со заразени од вирусот се вброи и кочани. Да ги проследиме најновите информации. Во овој момент на клиниката се хоспитализирани 67 пациенти, 10 пациенти имаат тешка форма на манифестација на болеста, другите пациенти се со лесна, односно средна форма на клиничка слика. Во изминатите 24 часа имаме 46 нови случаи, по градови во Скопје 13, Куманово 23, Дебар 20, Прилеп 1, случај Тетово 20, Велес 20, Гостива 1 и Гевгелија 20 пациенти. Со ова вкупната бројка на диагностицирани пациенти во нашата земја изнесува 430 лица и според местото на живење случаја имаме во Скопје, Куманово, во Дебар, во Штип, Прилеп, Тетово, понатаму Струга, Велес, Битола, Охрид, Кавадарци, Гостивар, во Гевгелија, Струмица, Крива Паланка и во Кочани. Денес овие позитивни 46 тестови се од направени вкупно 380 а, и 9, односно до сега во нашата земја 4500 6 тестирања на COVID-19 вирусот. По дезинфекцијата на улиците во градот, комуналното јавно претпријатие Водовод слични активности почна да спроведува и во населените места во општина Кочани. Изготвен е распоред на дезинфекција и истиот ќе се реализира редовно како превентива од на коронавирусот. Комуналното јавно предпријатие Водовод ги проширува активностите за дезинфекција на соблекениците и јавните простори со редовно прскање на улиците и во населените места во Обштината. Цистерните веќе ги мијаја улиците во селата Тракање, Бели, Горни и Долни Подлог, Мојанци и Прибачево. Во наредните денови со акцијата ќе бидат опфатени и други населени места. Од предпријатието истакнуваат дека дезинфекцијата се спроведува континуирано според подготвен распроед В сабота ќе се дезинфицира во населбата во Ризари, како и во Централното градско подраче во Кочани. В понеделник пак ќе се продолжи со мијање и дезинфекција на улиците во периферните делови од градот. Одговорните од комуналното предпријатие водоот ги повикаа жителите од сите населени места совесно да се однесуваат и да ја одржуваат јавната чистота. Исто така, целосно да се придржуваат кон мерките и препораките за спречување на ширењето на болеста COVID-19. Паралелно со активностите што се поврзани со вонредната состојба со пандемијата, службите од работата работат и на изградба на водоводна атмосферска и отпадна канализација во населбата Прокарка. Вработените во работната единица Паркови и Зелени Лопак го уредуваат на Кочанска река, а работници и механизација од секторот за комунална хигиена ги одстрануваат дивите депонии во населбата Трајаново Трло, кај фабриката за вода и во близина на градската депонија. Нема случај на заразен од ковид-19 во обштина Виница. 8 нови се во домашна изолација, а 12 се во домашен карантин, претежно повратници од странство. Членовите на кризниот штаб на оваа општина секојдневно се во комуникација и ги преземаат сите необходни мерки кои како превенција се препорачани од владата и Министерството за здравство. Членовите на кризниот штаб во Виница постојано се во телефонска комуникација во врска со состојбата со коронавирусот и мерките и активностите кои се преземаат за заштита и превентива од опасниот вирус. Телефонски се разгледуваат сите досегашни активности кои надлежните ги преземаат во локални рамки, но се разгледуваат и нови насоки и алтернативи во случај на можно ширење на вирусот. Од Обштината и од Кризниот штаб истакнуваат дека на територијата на Обштина Виница во моментов нема евидентирани лица заразени со COVID-19, а 8 нови има во самоизолација и 12 во државен карантин кои се повратници од странство. Од страна на полицијата е заклучено дека граѓаните воглавно се придржуваат на мерките на владата за заштита од вирусот и го почитуваат полицијскиот час. Во дом во Виница на располагање се девет лекари во итната медицинска помош, кои ротираат во смени и за кои се набавува соодветна заштитна опрема. Адаптирано е едно возило како и просторија за прием на лица со COVID-19. Сите термини од мој термин се откажани. Матичните лекари се контактираат исклучиво само преку телефон. Што се однесува до помошта во набавка на заштитни маски, општина Виница има порачено 500 маски од алкалоид, кои се распоредени согласно потребите на институциите. Обштинската организација на Црвениот крст во соработка со општина Виница на располагање има 12 волонтери кои доделуваат пакети со храна и хигиенски средства на социјално загрозените фамилии, а поделени се и маски. Со тоа општината помага на социјално раливите категории семејства. Јавното комунално предпријатие Солидарност континуирано врши дезинфекција на улиците на изградот и селата, а погребите во договор со црквата се вршат без собирање во капелата и во присуство на членовите на потесната фамилија на покојникот. Обштина Виница и понатаму не работи со странки, но за сите важни и неодложни работи, граѓаните ги имаат на увид телефоните и мејловите на раководните лица во институцијата за контактирање и решавање на проблемите. Оптина Виница како социјален пакет мерки континуирано ги исплаќа барањата за еднократна помош за социјално ранливи категории со средства од општинскиот буџет. Од Обштината истакнаа дека членовите на кризниот штаб засега комуницираат преку телефон, а од понеделник во текот на наредната недела ќе имаат и состанок на кој ќе бидат утврдени понатамошните мерки и насоки во однос на заштита од опасниот вирус на локално ниво. Во болницата во Кочани во средата попладне починело 4-месечно бебе, кое било донесено во лоша здравствена состојба. Случајот е потврден од страна на полицијата, но се дознава дека причините за смртта не се поврзани со коронавирусот. Смртен случај на 4-месечно бебе е регистриран во Обштата болница во Кочани. Откако и покрај сите напори и интервенции, лекарите не успеале да ја подобрат неговата влошена здравствена состојба. Според официалното известување од Министерството за внатрешни работи, во средата околу 15 часот и 10 минути, заради укажување лекарска помош во болницата, од страна на неговите родители било донесено бебе на возраст од околу 4 месеци. Откако било примено во болницата, лекарите веднаш пристапиле кон укажување со на медицинска помош. Сепак, и покрај напорите на целиот лекарски и медицински персонал, детето починало околу 16 часот. За случајот веднаш била известена кочанската полиција како и основното јавно обвинителство, по чија наредба била извршена обдукција. Потоа телото на починатото бебе било предадено на родителите. Од болницата исто така го потврдија случајот, но информираа дека причините за смртта на бебето воопшто не се поврзани со коронавирусот, туку станува збор за срцеви проблеми. Кризата во државата се одрази и врз стопанството во Кочани. Зголемен број на одјавувања на вработени и пријавување како невработени лица, евидентира агенцијата за вработување Центар Кочани. Отаму информираат дека невработените лица не мора да го заверуваат своето картонче се до истекот на мерките против коронавирусот. Од кризата предизвикана со коронавирусот трпи стопанството и целата економија, а се одразува на граѓаните. С број на отпуштања од работа и одјави од работен однос, пријавувања како невработени лица, регистрира Центрот во Кочани на Агенцијата за вработување. Раководителот на агенцијата во Кочани Ацо Серафимов истакна дека ги вршат сите одјави на оние лица кои собствениците ги одјавуваат од работа поради кризата и од агенцијата ги пријавуваат како невработени. Значи таа процедура си тече нормално и деновиве тој број е значително зголемен. Од агенцијата истакнаа дека очекуваат оваа бројка да се зголеми во наредниот период, бидејќи таква кризна е состојбата во целата држава, не само во Кочани. Серафимов додава дека Агенцијата за вработување, Центар Кочани, следејќи ги насоките на владата за спречување на ширењето на коронавирусот, како обштествено одговорна институција на сите невработени лица го одложува редовното пријавување во Центарот за вработување во термините што им биле утврдени на последното редовно пријавување, се до истекот на важење на донесените мерки за заштита од коронавирусот. Тој истакна дека првично беше до 24. март, но поради продолжување на препораките на владата, заверката на картончињата се одложува се додека трае во редната состојба и доаде да не се плашат невработените лица ако не заверуваат картонче, секако дека нема да бидат избришани од системот и никој нема да биде оштетен. Во центарот за вработување во Кочани целосно ги почитуваат мерките на владата против ширење на заразниот вирус, а тоа е дека работат со половина капацитет и со пола работно време, со маски и ракавици, а на вратата стои дежурно лице кое не пушта никој и ги упатува целата комуникација да се врши преку телефон или интернет. По истекот на ворената состојба, невработените лица треба да се јават во центрите за вработување, со цел продолжување на нивното редовно пријавување, но за тоа дополнително ќе бидат известени. До тогаш може да ги користат електронските услуги на Агенцијата за вработување, кои се достапни на порталот услуги.gov.mk за издавање на историјат на работни односи. Извод од компјутерски запис, образец М1, М2 од пријава или одјава во задолжително социјално осигурување потврда за неевидентирано лице, потврда за евидентирано друго лице кое бара работа и потврда за евидентирано невработено лице. За сите дополнителни прашања може да се обратат на телефонскиот број 02-3111-850 или на електронската пошта info.af.gov.mk. Локалната самоуправа на Кочани ги продолжува активностите околу планираните проекти во сообраќајната и другата инфраструктура, меѓу кои е и пробивањето и изградбата на улици во градот и населените места. Веќе е објавен јавен повик со кој се бараат изведувачи на градежните работи за улици во Ризари, Горни подлог и во Кочани. Општина Кочани ја продолжува реализацијата на програмата за изградба на сообраќајната инфраструктура зашто веќе е започна постапка за избор на изведувач на градежните работи. Според техничката спецификација, во наредниот период е предвидено да се изградат и асфалтираат улици во Оризари и Горни Подлог, како и да се пробијат, тампонираат и да се постават рабници на повеќе други улици во градот. Вкупната инвестиција за двете започнати постапки е над 7 милиони денари, средства што целосно се обезбедени од обштинскиот буџет. Според спецификацијата на јавната набавка, што е започната, се планира да се комплетира улицата Христијан Карпош во Ризари со вкупна должина од околу 250 метри. Исто така, ќе се работи и на довршување на кракот 3 од улицата Маршал Титов во Горни Подлог, чија должина е 150 метри. Јавниот повик за пријавување на заинтересираните компании за изградба на улиците трае до 16 април а избраната фирма ќе треба да ги комплетира градежните работи во период од три месеци. Паралелно со постапката за изградба на овие улици, локалната самоуправа на Кочани почне и втора за пробивање, тампонирање и поставување рабници на другите улици во градот. Вкупната должина на собракениците е околу 2 километри, а рокот за пријавување на изведувачите за овие градежни работи е до 21 април. Тие ќе се реализираат сукцесивно во наредните 12 месеци според потребите на општината. Исто така, општина Кочани ќе инвестира уште околу 2.5 милиони денари за крпење на прекопите и на оштетените асфалтни површини на улиците, а работите ќе се реализираат во наредниот 6 месечен период. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме во ова издание на вестите на Канал 8. Ви посакуваме пријатен викенд. Довидување.